Драги мои Скопјанки и Скопјани, за 4 години од сега Скопје ќе биде град со целосно решен сообраќаен хаос во градот. Во изминативе 4 години преземавме темелно планирани и храбри чекори, а во следниот ќе ги довршиме и ќе ги решиме проблемите за наредните 50. По центарот на градот ја градиме најголемата пешачка зона во Европа. Од Собрание до Палома Бјанка, од Стара Железничка до Битпазар. Го пробиваме конечно, започнуваме со пробивање на булеварот Македонија, или така наречениот Јужен булевар, кој што како ултрамодерна подземна сообраќајница, која што е во тек и се гради, завршува кај Католичка црква на кружниот тек. Една огромна ротонда ќе се изгради кај Нова Македонија, две ротонди ќе се изградат кај Бихачка и кај Макпетрол со цел да оската на движење исток-запад на граѓаните Кисела вода Карпош ја овозможиме да биде што е можно побрза и што е можно полесна и поефикасна. Од Кисела вода до Карпош за помалку од 5 минути. Се отвара можност за уредување со овој проект на јавниот простор и дополнително негово хуманизирање со нови велосипедски, пешачки патеки, со нови дрвореди. Целосно го завршуваме и булеварот Словенија во северниот дел на нашиот град, кој што ќе оди до Волково и до Ново село, а ќе биде поврзан со мостот кој што веќе се гради во Карпош 4 на улица Љубљанска. Со тоа овозможуваме движење на граѓаните од тој дел на градот кон Карпош и кон обиколницата. Ова е многу битен коридор за индустријската зона Визбегово, каде што работат преку 2.500 наши сограѓани. Улицата Цветан Димов во Чаир станува булевар. Во тек е проектирањето, наредната година започнуваме да градиме булевар со 6 коловозни ленти, со средишно зеленило, велосипедски, пешачки патеки и дрвореди. Профилот на оваа сообраќајница ќе биде онаква каква што ќе може во себе да го абсорбира Бас Рапид Транзитот. Решението на Бас Рапид Транзитот за оската Север-Юг започнува со собствената имплементација. Во градот Скопје веќе се работи студијата за денивелација на раскрсницата кај Мавровка, имајќи го во предвид целокупниот сообраќај кој што таму се одвива, со цел да истиот се денивелира на начин кој што ќе биде безбеден од една страна, меѓутоа ќе овозможи на граѓаните и слободно пешачко и велосипедско движење во тој дел. Со имплементација на Бас Рапид Транзитот на оската исток-запад од Ѓорче, односно од Ново Лисиче до Ѓорче, ќе се обнови во целост мостот на Обединети нации. Ќе се прошири на 6 ленти, од кои што две ќе служат за движење на Бас Рапид Транзитот. Затоа, овдека предвидуваме изградба на нов мост Челичен за побрзо и поефикасно да го решиме стариот горлив проблем на мостот на Обединети нации. Позади мене, наскоро го пуштаме во употреба мостот на булеварот Асно. Булеварското решение, кое што во моментов го работиме од Керамидница кон аеродром, ќе биде пуштено во употреба во јуни. Со ова спојуваме три наши општини. Аеродром, Центар и Газибаба. За 4 години од сега, со овој интензитет со кој што работевме во изминативе 4, ќе понудиме на Скопјани квалитетни инфраструктурни решенија, градени по најдобри светски стандарди. Одржливата урбана мобилност во градот е наш императив, од која што нема да отстапиме и во наредните 4 години. Ова се реални, остварливи, добро испланирани сообраќајни решенија кои што долгорочно го надминуваат проблемот со сообраќајниот хаос во градот. Со вакви решенија Скопје добива сообраќајна инфраструктура како што има секоја модерна европска метропола. Ова е најдоброто за Скопје, затоа што Скопје само тоа и го заслужува. Благодарам.